Полициската станица Кочани во соработка со средношколците од Средното општинско училиште Гошо Викентиев денеска спроведоа превентивна безбедносна акција, на која на возачите им поделија флаери со кои ги потсетија за носење на зимска опрема и возење во зимски услови. Во кампањата учествуваа ученици од сообраќајната струка од Средното општинско училиште Гошо Викентиев. Денес Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата во координација со учениците од СОУ Гошо Викентиев од Кочани и Одделението за внатрешни работи Кочани спроведуваме акција чија што цел е да ги потсетиме возачите и останатите учесници во сообраќајот за задолжителното користење на зимска опрема, како и прилагодувањето на брзината според условите на патот и користење на задолжителна зимска опрема, која што вклучува синџири, зимски гуми и останата опрема. Кампањата за безбедно патување во зима ја реализира Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата и Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата.